Зголемен е бројот на повици во итната медицинска помош, од каде велат дека мора да се применуваат нивните совети. Граѓаните со хронични здравствени проблеми најмногу имаат потешкоти од високите температури, а не се поштедени и останатите. Да седат дома, да не излегуваат кога е многу топло, лесна храна, течности повеќе. Исто така и малите деца да бидат со заштита, да се избегнуваат надвор во најжешкото време, да бидат под сенка, да не се влегува во возила кои што се оставени долго време на сонце, прегреани, тука исто шок за организмот, да го проветрат возилото, да го оладат. Високите температури и празничниот викенд ги испразнија скопските улици. Најголемиот дел од граѓаните за празничниот викенд заминаа да се освежат на плажите во соседна Грција, а голем дел од нив се разладуваат и во домашните летни туристички дестинации. Оние кои останаа во метрополата, мака мача со топлото време. Многу тешко. Многу тешко, сине, врутина е голема, а нема тоа вентилатори. Свак не може да тури. Јас со моја 5000 пензија не могу. Си кажувам отворен. Па сега ќе одам овде кака една пријателка, она има, да се олади. Ми как, пием повеќе вода, седим на по-хладно, на климатик да има и така. Сега се прибираме да избегаме од голямото грештина. Сега летен период е и мора да се издржи некако. Што да правиме, пошто и јас сум од странство и... Од каде сте? У Драчево живеам моментално, ама... Дојде ни сме на одмор. За разлика од градскиот парк, кој е празен, и фонтаната лотусов цвет која изгледа тажно, без капка вода, фонтаните на Плоштад Македонија се едни од најомилените места за забава и освежување на скопјани и туристите во градот. Скопје и денеска функционира на температури преку 30 степен Целзиусов. Градот е полупразен, а оние кои останаа наоѓаат свој начин за освежување и разладување, исто како и ние.